ВМРО-ДПМНЕ седеше у салата за да направи кворум за таа седница да се одржи, иначе таа седница немаше ни да се одржи. Барем ќе се одложеше за неколку дена. И потоа да каже СДСМ си прави простор за натаму. Тие гласаат со СДСМ и после викат дека Левица била со СДСМ. Ме сфаќате? Значи, таму имате договор, апсолутен договор, значи, они ќутејката, еве го на Игор Јанушев, пратеникот од Велес, за 5 милиона, овај, проневера за тендер за автобуси, сега одеднаш тоа му се анулира. Ме сфаќате? И сега, они тоа си го донесоа, меѓу другото, тоа е исто, еве, тоа е исто додворување, како имаш ти, тоа опфаќа, да речеме, 40, 50 функционери, од кои што само двајца не се од ВМРО-ДПМНЕ, ти носиш таков закон, за кого го носиш ти тој закон? Не го носиш за СДС или за ДУИ, го носиш за нив. Апсолутно за нив. Тие се веќе од подолго време у договор, у коалиција, кој да кажам, можеби не јавна. Пробаа и јавна, ако се сеќавате, после тие лидерски средби кои излезе Мицевски, вака, Мицкоски, пардон, вака ко попарен, па почна да збори за широка, па за носење на Бугари устав, ама со одложено дејство, кои сме влезеле у ЕУ, тие веќе го кажа. И Ковачевски кажа дека имале договор, ама Мицкоски потоа ретерирал. Меѓу другото, затоа што ние ги обвинивме и затоа што по наши извори има бунт у членството. И сега глумат некои, како се вика, патриоти, нема сега да ги стават Бугарите уставот, ама апсолутно ќе ги стават после избори. Меѓу другото, народот треба да знае, ова они што го направија со деловникот, е генерална проба за како ќе се внесат Бугарите уставот. И така ќе ги носат. Милом или силом. Сите три заедно, ВМРО-ДПМНЕ, СДС и ДУИ.